Секогаш сакаме да зборуваме на тема фудбал и нормално посветуваме особено внимание на легендите во фудбалот. Се наоѓаме во мултимедијалниот центар Мала Станица, изложба посветена на фудбалот и на големиот Паоло Роси. Спомена и ти, како што кажав јас на почетокот. Утрово мој соговорник Маја Крставска, виш кустос во Национална галерија на Македонија. Добро утро, како сте утрово? Добро утро, благодарам. Одлично, поздрав до студиото, до тебе, Ани, и до целата екипа на Македонската радио, телевизија и утринската програма. Да, навистина прекрасна изложба, на што можевме да го видиме, затоа што дојдовме малку порано. Изложени дела на големи фудбалски имиња, изложба посветена на Паоло Роси, меѓутоа и на сите кои што го сакаат фудбалот. Токму така, изложбата насловена Паоло Роси, златното момче и легендите на светскиот фудбал, се подразбира дека во целиот мултимедијален простор е поставена изложбата под покровителство на италијанската амбасада во Македонија, Италијанскиот културен центар во Белград и Националната галерија е партнер во оваа изложба, која што навистина е нешто несекојдневно, бидејќи се работи за презентирање на опусот, значи на еден од најпознатите фудбалери Паоло Роси, меѓутоа се работи и за сите оние што го обележиле светскиот фудбал низ децениите на мундијалите. Повеќе од 500 предмети ќе имаат можност да ги видат сите оние кои што сакаат да ја посетат оваа изложба. Изложбата е од отворен карактер, се до 21. Така, до 21. изложени се над 50 експонати. Тоа подразбира, како што напомена, фотографии на фудбалерите, нивните дресови, нивните копачки, нивните фотографии од дадени утакмици кои што ги обележиле светската, да речеме, или фудбалска сцена. И она на што посебно се даде акцента, вчера беше отварањето, можам да напоменам дека присуствуваше сопругата на Паоло Роси, господја Федерика, која што навистина даде еден убав осврт на неговата кариера како семеен човек, и го имавме за гостин еден од најпознатите имиња на светскиот фудбал, Джанлука Замброди. Тоа ќе знаат повеќе нели машкиот дел од публиката, меѓутоа и за мене беше предизвик, бидејќи тоа е светско име, светско фудбалско име, и беше предизвик тој да биде тука во нашите простори како гостин. И можам да кажам дека публиката треба да дојде, бидејќи ова е нешто што не се случува, многу ретко се случува на нашите простори. Изложбата е патувачка, значи ни доаѓа сега од Белград, а инаку целиот регион го опфаќа. Да, изложба која што беше прикажана во повеќе европски градови, спомена и Рим, Неапол, да, значи Белград, значи Тирана, сега кај нас во Скопје, значи патувачка изложба за да се запознае регионот и поточно цела Европа со она што како најбитната споредна работа на светот, фудбалот. Да, удобно не сме виделе вака Мала Станица буквално како претесна за да ги собере сите оние предмети кои што се тука изложени. Претесна беше и вчера за сите посетители, затоа што имаше голем број. Токму така, интересот е преголем и денеска исто така. Очекуваме до крајот на изложбата да, освен љубителите нели на спортот, на фудбалот, да бидат и обичната и публика да присуствува на отварање. Навистина има што да се види, нивните пехари, сите тие значајни обележја што го означуваат, значи фудбалската кариера на еден уметник, во случајот на Паоло Роси. Да, интересно е што може да се видат дури предмети од времето на Пеле, на Роналдо, така, па и на новиот модерен Роналдо, многу попознат за помладата генерација. Така, и сите тие нивни реквизити кои што ги користат, нели, од ракавици како голманите, патиките, значи се е изложено, дури во стаклени витрини се ставени и под посебно обезбедување, можам да кажам, се тие стаклени витрини, бидејќи нивната вредност е непроценлива. Така, уште еднаш потсетување до 21 отворена за сите посетители. До 21 влезот е бесплатен. Национална галерија на Македонија, мултимедијален центар Мала Станица, Италијанската амбасада се покровители на овој настан и верувам дека пошироката публика навистина има што да види, да ужива во благодетите на фудбалерите кои што ја обележале деценијата и годините наназад. Секако верувам дека за помладата генерација ќе има некој тука од вработените за да им покаже нешто и повеќе да им каже. Секако тука сме ние, значи да ги услужиме и да ја објасниме подетално она што ги интересира помладите. Благодарам уште еднаш на одвоеното време и покана до сите да ја посетите. Благодарам, поздрав до студиото и се надевам до следна некоја прилика, бидејќи редовно ги почитувате и ги сте наши стални посетители на оваа институција, сте наши предки. Благодарам уште. Благодарам, Ани.